Награда диплома по повод 3 ноември и се доделува на Менче Настос Кадинец, лекар, специјалист, за особен придонес и унапредување на квалитетот на здравството во Прилеп. Да се биде лекар е голем предизвик. Зад мене постојат многу години на болничка работа како болнички доктор, како педијатар и неонатолог. Секој лекар сака сѐ најдобро за своите пациенти. Учествував како раководител на Одделението за детски болести во реновирање на истото и направивме да мајките бидат заедно со своите деца, а не како дотогаш да бидат одделени од своите мајки. Како педијатар и како неонатолог, јас исто така учествував на многу наши конгреси, на многу светски конгреси. Имам напишано многу стручни и научни трудови, можеби преку 50 и повеќе, и го добив и звањето примариус. Посебно ми е драго што предлогот беше даден од болница во Скопје, болницата Санте Плус и нашата фармацеутска куќа Алкалоид. Исто така ми е многу драго што се работи за третоноемвриска награда. 3 ноември, празник кој што е многу значаен за нас и се осеќам среќна, горда и благодарам на моите Прилепчани и на мојот Прилеп. Почитувани, добра вечер. Најпрвин да се заблагодарам на Комисијата за одбележување на празници што ни ја додели оваа награда, која што за мене е многу значајна. Исто така се заблагодарувам на градоначалникот на општина Прилеп, се заблагодарувам на претседателот на Советот и на советниците и пратениците и на сите драги почитувани кои што сте присутни. Голема благодарност исто така имам и спрема оние кои што ме предложија, а предлогот доаѓаше од градот Скопје, што значи дека за нашите лекари се знае и подалеку од Прилеп. Благодарност до групацијата Санте Плус, на чело со директорката доктор Весна Камилова и нашата најголема фармацеутска куќа Алкалоид. Оваа награда ме направи навистина среќна. Ме направи среќна бидејќи оваа награда ја осеќам како круна на мојот работен и животен век. Среќна сум, горда и благодарна од срце на моите Прилепчани и мојот Прилеп.